се ти предавам тебе, татко мој, се моје е твое. Ти ме создаде од прав земја и дух животен духна во мене, по образот твој ме создаде. Жива душа налик на тебе, се ти предавам тебе, Исусе, се ти предавам тебе, Господе, се ти предавам тебе, татко мој, се моје е твое. Љубовта твоја ме облева, твојата рака ме позема, во срцето мое пребивај, Исусе, Господе. Јас ти припаѓам тебе, Исусе, јас ти припаѓам тебе, Господе, јас ти припаѓам тебе, татко мој, се моје е твое. Татко наш, кој си на небесата, кој си на небесата, да се свети името Твое, Татко на небесата, и име Негово. Базична категорија, Господовата молитва. И денеска, Оче мој, во името на Исус, потребно ми е Твое водство, нека Твоите живи слова поостри од секаков меч и допрат сите оние кои имаат потреба од Твојата љубов. Денеска ќе зборуваме за јазикот на Бог, за Божиот јазик, за ангелскиот јазик, да зборувам на сите човечки јазици, па дури и на ангелски, и за јазикот на човекот, за човечкиот јазик, за вавилонскиот јазик, за јазикот со кој луѓето не се разбираат и се мразат. Прва книга Мојсеева, 11 глава, Битие, Генезис, 11 глава, Градење кула во Вавилон. Интересно, ние сите градиме некакви кули, замоци и тврдини, збрка во јазиците. И имаме збрка во јазиците, ние не се разбираме. Ние не се разбираме. Пазете, ние не се разбираме, зборуваме, говориме, глаголиме, говорлиме македонски јазик. Во Македонија не се разбираме меѓу себе. Што да кажеме за другите кои не признаваат, не убиваат, не разбираат? Замислете за бугарите, за грците, за србите, за арнаутите, за албанците, за НАТО европејците. Ние не се разбираме. Значи, градење кула во Вавилон, градиме вавилонска кула, имаме збрка во јазиците и список на родовите, кој е што и кој каде пошол. Но добро е пишано во Новиот Завет, ова е сепак Стариот Завет и тој се однесува на сите оние кои не го примиле Исус и тој важи за нив. За нив важи правилото око за око, зап за зап. Се она што ми го правиш на луѓето, ќе ти го прават тебе и тоа со камата. Значи, градење кула во Вавилон. Дали ние градиме кула вавилонска? Имаме ни една песна, македонците, поучени од тоа дека Македонија е распарчена и се убиени многу луѓе. Зошто се убиени? Тоа што сме им го правиле на евреите таму некаде на почетокот, пред да се појави Исус. Забрана на јазици, бесење, колење, забрана на идентитет, забрана на религија, палење на светите книги, палење на манастирите, забрање на еврејскиот јазик, се тоа ни го прават и денеска.
И Господ не чека долго трпеливо да се помириме, да се покаеме. Значи, градиме Вавилонска кула и не се разбираме и денеска во македонскава земја, во земјата Исусова, која ја запишал Исус, ќе изберам народ кој ќе го прослави моето име. А ние сакаме да го прославиме своето име. Значи, 11 глава, по целата земја имаше еден јазик и еден говор. Слава ти, Господе Исусе Христе. Така е на небесата. Таму ангелите со Бог, со Исус се разбираат. Тоа е јазикот на љубовта, тоа е ангелскиот јазик. По целата земја имаше еден јазик и еден говор. А кога отидоа од исток, најдоа рамнина во земјата Сенарска. Република Сенарска земја Сенарска, та се населија таму. Пазете, ова се приказни слики за да разберете, ова е Божји јазик, ова е ангелски јазик, и за да го разберете овој ангелски јазик, потребен вие преведувач и толковач, а тоа е духот на нашиот Отец, кој живее во вас, ако љубите, ако ги полагате испитот на факултетот на љубовта, на духовниот факултет на Исус Христос, ако чекорите по истите катедри и стапки каде што се движи Исус. И си рекоа меѓу себе, пазете, си рекоа меѓу себе, ајде да направиме тули и на оган да ги печеме. Интересно. И имаа тули наместо камен и смола земјана наместо вар. Потоа рекоа, пазете, зборуваме за вавилонци. Вавилонци се сите денес што живеат на земјата и што не го признали Исус. Ние имаме една песна, проклета и триклета да бидеш ти Европо, блуднице вавилонска. Се испеала кога Македонија била поделена, разграбена, убиена, кога ни го правили истото она што си ни го правиле ние на евреите пред 2000 години и не сме се покајале. И така сме останале старозаветно, се она што ви го прават вам, правете им го и вие. Значи и рекоа, ајде сега да содзидаме град да содзидаме и кула висока до небото. Пазете, ова е слика. Ние зидаме град и кула висока до небото. Ние тврдиме, ние сме најстари, ние сме вакви, ние сме обесправени, ние сме дале се. Ние сме кал земја, прав земја, а духот се враќа кај Господа кој го дал. Ако го разбереме тоа, ќе изберам народ, вели нашиот Отец, кој ќе го прослави моето име. И потоа апостол Павле го сонува македонецот. Ноќеска сонував еден сон, пред мене стоеше еден човек, македонец, кој ме молеше и ми велеше, дојди во Македонија и помогни ни. Значи, ќе го прослави моето име. По тоа видение разбравме дека Господ не повикал таму да го шириме светото Евангелие. Значи, да содзидаме гради кула, висока до небото, и да се здобиеме со име. Пазете, целата суштина е тоа. Име. Над секое име е Исус Христос. Луѓето ќе се врзат за територија, за земја, за идентитет, ќе почнат да се убиваат меѓу себе и влегуваат во вавилонскиот круг на убивање, не се разбираат со јазикот на љубовта, го зборуваат јазикот на сатаната, јазикот на грабањето, јазикот на омразата, јазикот спротиставен на Бог, сатанската природа, а тоа е оваа земја вавилонска, оваа кула вавилонска, овој град вавилонски во кој пребиваме сите ние кога сме без Исус. Значи да се здобиеме со име пред да се растуриме по лицето на целата земја. Значи тие градат кула и град да се здобиат со име за да стигнат до Господа. До Бог, до Отецот, до Исус не се стигнува со градење кули и здобивање со име. До Исус се стигнува со патот, со патеката
на љубовта. Вавилонци, убај. Вие неразумни галатијани, неразумни армакедонци, неразумни вавилонци. Јуда 1:14. Ете доаѓа Господ, име над секое име, со илјадници свети ангели, кои се разбираат, кои го зборуваат Божиот јазик, а овде на земјата милиарди луѓе го зборуваат вавилонскиот јазик и не се разбираат. Пазете што вели тука. Пазете што вели Јуда. Каде беше? Звезди лажни, за кои се чува мракот на темнината за секогаш. Јуда 1:13. Звезди лажни, за кои се чува мракот на темнината за секогаш. Кои се тие звезди лажни? Па еден од тие е звездата Деница, која е падната на земјата, паднати од Сатана и сите вие по него. Како што има Исусово тело, така има и сатанско тело, вавилонско тело, блудница вавилонска, проклета и триклета, како во песната, затоа што живее вон степенот на Божјата љубов и живее живот на проклество и се убиваат, се јадат едни со себе, се јадат самите себе, бидејќи се дел од сатанското тело и немаат мир, немаат милост, немаат љубов, го немаат Исус и немаат јазик на љубовта, имаат јазик на омразата и тоа е кулата вавилонска, да се здобиеме со име. Со кое име ќе се здобиете кога човекот е прав земна, во која е дувнат дух животен и за да стане жива душа. И се уште се јаде од дрвото на познанието на доброто и на злото, значи тој Адам стана како еден од нас, вториот пат. Падот на сатаната е првиот, вториот пат е падот на Адам. Ќе јадеме од дрвото на познанието на доброто и на злото, да не јадеме или да јадеме. И кога Адам јаде, Господ му вели, ако јадете од тоа дрво, ќе умрете. Тој јаде, јадеше, и ние денеска јадеме и знаеме што е добро и зло. Ние знаеме што е добро и зло и гледаме, погледнете надвор. Вавилонци мои, што се случува во светот? Што се случува во вашата земја? Вие имате вавилонски јазик, измешани ви се јазиците, тогаш Господ се спушти да го види градот и кулата, продолжуваме понатаму 11:5, што ги зидаа синовите човечки. И рече Господ, ете, еден народ се, и сите имаат еден јазик, но еве што почнале да прават, да се здобиат тие со свое име, сами себе да се прослават, од луѓе слава не примам, вели Господ, и нема да се откажат да го направат тоа што го наумиле. Ајде да слеземе и да им го збркаме јазикот нивни, за да не се разбираат еден со друг што зборуваат. И така Господ ги растури оттаму по целата земја и престанаа да го зидаат градот и кулата, престанаа да го зидаат градот и кулата, туку влегоа во вавилонскиот круг, во блудницата вавилонска и не се разбиваат, и се мразат, и се убиваат, и немаат мир, и немаат милост, и немаат љубов, и немаат ништо. Немаат ништо, постојано нешто им недостасува. Богати луѓе, зафатени политичари, несрекни се дрогираат, се убиваат, се пизмат, се мразат. Нема мир на грешниците. Затоа тој град се нарече Вавилон, зашто таму го збрка Господ јазикот по целата земја и оттаму ги растури Господ по целата земја. По целата земја. Ние зборуваме за слика. Човекот гради град, гради кула, да се доближи до Господ. Во еден момент тој сака да биде Господ.
го остава Господ, го заборава Господ. Значи, од обожување на Бог и поклонување себе се обожува, самиот станува Господ. Значи, змијата и вели на Ева, ке бидете како богови. Суштинската природа. Ке бидете како богови. Има еден псалм. Бог им се обраќа на собранието на боговите. Значи, вие сте синови Божји, но ке умрете како луѓе. Пазете, да се здобиеме со име. Да се здобиеме со име. Кое име? Ке изберам народ, што ќе го прослави моето име, вели Господ Исус Христос, односно Отецот Небесен. И потоа ги сонува македонците. Ние сакаме своето име да го прославиме. Ние сме избран сад да му служиме на Бог. Ние сме синови Божји ако му служиме на Бог и ако ги љубиме сите, и ако сме простиле, и ако ги полагаме испитите на љубовта, ако умрела старата природа, ако во нас, во нашето срце живее Исус Христос и љубиме како Исус, простуваме како Исус, мислиме како Исус, действуваме како Исус, ја прифаќаме Божјата волја како Исус, чашата горка ја пиеме секој ден како Исус. Слава ти, Господе Исусе Христе! И тогаш го имаме јазикот на љубовта, и тогаш не сме вавилонци, не градиме кула вавилонска, него бараме своето име, туку чекориме во неговото име. Кој чекори под закрилата на Севишниот, тој пребива во домот на Небесниот Отец. Амин. Кула вавилонска, сето ова зад мене, пред мене, околу вас, во вашите животи. Само ако пребивате во Исус, вие имате мир, имате милост, имате љубов и го зборувате јазикот на љубовта и се разбирате со Отецот Небесен, со Исус и со ангелите. А ако не сте во Исус, вие зборувате вавилонски јазик, измешани се во јазиците и не се разбирате македонци со македонци, и едни со други и со трети, и сите меѓу себе не се разбирате, и бидејќи не се разбирате, се мразите, се пизмите, се убивате, и вие сте блудница вавилонска, од песната која испеал македонскиот народ, кога го распнувале затоа што не го повикал Исус и ги трпел гревовите што им ги направил на евреите, истото што им го правил ним, им го правил ним, односно нам. По тоа подразбира проклета и триклета да бидеш Европо, ти блуднице вавилонски, како што гледате тоа и се случува, бидејќи тие си создаваат свое име, своја кула вавилонска, наместо да му се поклонат на Бог Отецот и на Исус, тие се поклонуваат на паднатиот Сатанас. Вавилонци мои, ех, неразумни галатјани, ех, неразумни армакедонци, ех, неразумни армакедонци и вавилонци. Кула вавилонска, ја градите во вашето срце, во вашите приказни, барате име кое не го заслужувате. Бог ги дава имињата на народите. Бог избира еден народ да биде избран сад. Ги избра евреите, им ги даде писмата, ги знаеа писмата, им бираше водачи. Кога дојде Исус, го убија. Го убија Севишниот Бог. Го распнаа. Мислеа дека писмата ќе им дадат живот, а го убија Исус. Потоа Исус избра друг народ, ги избра распнатите македонци и тие да го прослават светото Евангелие, и тие денеска повторно како евреите заблудени, занесени, возгордеани, се прославуваат самите себе како што евреите се возгордеани дека се избран народ и не го познаа Исус и го убија. Тие денеска го убиваат, прават блудство, бидејќи се слават самите себе, своето име, својата историја, и не можат да разберат дека сами не можат, ќе бидат распнувани 100 пати, 1000 пати, бидејќи живеат во кулата вавилонска и градат град, изборуваат вавилонски јазик и се блудници вавилонски. О, неразумни галатјани, о, неразумни армакедонци, о, неразумни вавилонци.
измешани јазици. Јазикот на сатаната е помешан. Човек со човек не се разбира. Македонец со македонец не се разбира како ќе се разбере со албанецот, со бугаринот, со гркот, со србинот, со НАТО и со европеецот. Дрвото на познанието на доброто и злото. Адам е истеран од рајот заради тоа, јадеше од тоа дрво и вие денеска јадете од тоа дрво и знаете што е добро и зло и Бог вели станавте како еден од нас надвор од рајот, на земјата, на ова долина на сенка смртта, повели и љуби, синко мој. Повели и љуби, а ти не го знаеш јазикот на љубовта, не си го спознал Исус, го зборуваш вавилонскиот јазик и не се разбирате и градите кули вавилонски, градите кули до небесата и Бог, кај Бог се стигнува по понизност, покајување во љубов. Вие не го разбирате Божиот јазик, Светото писмо е напишано во Божиот јазик и вие со вавилонски јазик сакате да го толкувате Светото писмо. Кај нашиот Отец и кај Исус се оди во љубов. Што подразбира тоа? Да ги љубите сите. Сите околу вас, да испиете горката чаша, секоја чаша што ви ја дава Бог и да велиш татко мој, чашата е горка, но јас ќе ја испијам не јас како што сакам, нека биде твојата волја, претопување во Божијата волја, како на небото, така и на земјата, Царството Божјо. Барајте го најнапред Царството Божјо, потребата да се вратите кај Бог. И се ова ќе ви се придаде. Царството Божјо подразбира вие да имате стремеш, да чекорите, да действувате во љубов, да се откажете од себе си. Исти јазик, а не се разбирате. Тоа е вавилонство. Имаме два типа јазици. Базично. Божиот јазик, ангелски јазик, јазикот на љубовта, се разбираме едни со други. Сите други јазици се сатански јазик, кај што не се разбираме едни со други. Божиот јазик е јазикот на љубовта. И тоа е овој. Другите јазици се јазикот на сатаната, кај што нема љубов. Тоа подразбира дека ако не го разбирате Божиот јазик, не го разбирате ова и го толкувате, и затоа словото убива, а духот оживотворува. Јазик на љубовта. Па да видиме понатаму што се случува после тоа. Веднаш после измешувањето на јазиците, Бог му се обраќа на Аврам, што е битна состојба. Еве го. И му рече Господ на Аврама. Пазете што се случува и како го разбираме јазикот на љубовта. Излези од земјата своја. Значи, веднаш после Вавилонската кула, измешувањето на јазиците. Излези од земјата своја. Која е таа земја? Па Република Вавилонија во која престојуваме сите ние. И од родот свој. Кој е тој род? Вавилонците кои не се разбираат меѓу себе, кои не го разбираат Божиот јазик и кои јадат од дрвото на познанието на доброто и злото. Значи, излези од земјата своја, од родот свој, од твоите вавилонци, од домот на татка си, па појди во земјата што ќе ти ја дадам јас. Аврам поверува во Бог, тргна по него и се нарече пријател Божи. Значи, Бог ти вели, остаја вавилонската земја, остај го вавилонскиот јазик, појди ке ти дадам еден друг јазик, една друга земја, ново небо и нова земја, небесниот Ерусалим, каде се престојува во љубовта, каде се престојува во домот на небесниот Отец, каде ние сите пребиваме во љубовта. Бог е љубов, кој пребива во Бога, пребива во љубовта. Тогаш тргна Аврам, како што му кажа Господ. Значи, секој од вас треба да биде Аврам и да тргне по Господ, да тргне по патот на љубовта. Ако јадеме од дрвото на познанието на доброто и зло, ние знаеме што ни треба, не ни треба Господ, ние сами ќе тераме. Ние сме вавилонци, ние ќе зборуваме јазици, нема да се разбираме, ќе се убиваме, ќе се мразиме, ќе се пизмиме. И на крајот ќе завршиме во огнено езеро, како што пишува овде. Дали го разбирате тоа сликовито, метафорички, или не го разбирате, sejedno je, nekoga ќе го слушнете, нашиот татко нема да дозволи
да не слушнете за него, да не ви се објави, барем во одредени земји кои се блиску до Вавилонската кула и кои живеат во така наречената, како да речеме, центар, европејски центар, блудницата европејска на цивилизацијата. И тогаш тргна Аврам, каде што му кажа Господ, по него појде и Лот, знаете праведниот Лот во Содома и Гомора, и така натаму и ги зеде Аврам Сара, жената своја, и Лот, братанецот свој, и целиот имот што го беа спечалиле. Целиот имот што им го дал Господ, и тоа дојдоа во земјата должина Сихем до високиот Даб Мамре, тогаш во таа земја живеа хананејци, Сим, значи после потопот, Хам и Јефет. Хам, хананејци, хетејци, од него сме потекнати и ние денеска македонците. Потоа од таму се премести на Ридот, на истот на Ветил, и таму го распна шаторот свој. Пазете, Ветил му беше од запад, Гај од исток, таму му направи на Господа жртвеник и го призовуваше името Господово што му се јавуваше. И го призовуваше името Господово. Името Господово го призовуваше, не своето име, не сакаше да се здобие со име, се откаже од својата земја, од својот род, метафорично кажано, се откаже од вавилонскиот сој, да бидете вие посебен народ, посебна земја, да владеете над другите. Се откаже од тоа, му се предаде на Бог во владение, се нарече пријател Божји, дури, иако направи грешка, легна со слугинката, го направи Исмаил, потоа со Сара го направија Исак, зашто Господ така сакаше. А денеска Исак и Исмаил се обрезуваат и се тепаат. Видете грешката на човекот. Непослушноста на Бог е состојба која ние денеска ја носиме, и денеска муслиманите се тепаат со евреите и со целиот свет. Значи, уште еднашка, по целата земја имаше еден јазик и еден говор. Тој зборува за Божјото царство на небесата, каде што сите го зборуваат Божјиот ангелски јазик и пребиваат во љубов. Потоа еден од тие рече, не, ние ќе бидеме како богови, ние сме богови. Пазете, ќе се одзидаме град и кула, метафорично кажано, висока до небото. Ќе се искачам, сатаната вели, повисоко од се, повисоко од самиот Создател. Ќе се здобиеме со име, пред да се растуриме по целата земја. Ќе изберам народ што ќе го прослави моето име. Татко мој, ти благодарам што и денеска ми го отвори ова слово. Што ми отвараш дека постојат два јазика. Божиот јазик, јазикот на љубовта, ангелски јазик со кој можете да го разберете и да го толкувате Светото Писмо. И телесен јазик, сатански јазик, вавилонски јазик, јазикот во кој луѓето не се разбираат, не го разбираат ова, бидејќи се телесни, без дух не може да се разбере Светото Писмо и немаат љубов, бидејќи Бог е љубов, љубов нема во светот, мирот, љубовта и милоста да ви се множат, како се вели во едно послание. Мирот кој им го дава Исус, нема мир на грешниците, љубовта која е самиот Бог и милоста која е вечна, во која вие треба да постапувате. Милост сакам, а не жртви. Слава ти, Господе Исусе Христе, што ми го отвараш јазикот на љубовта. О неразумни вавилонци, о неразумни галатјани, о неразумни армакедонци, јазикот на љубовта ви е потребен за да се разберете, а тоа е Исус во срцето, живото слово во вашето срце. Мир вам до Божјо царство небесно. Те сакаме, Господи Исусе Христе, ангелски јазик, јазикот на љубовта. Ако љубов немам, ништо не сум. Ако љубов немаш, ништо не си. Мир вам до Божјо љубовно царство небесно. Амин. Се ти предавам тебе, Исусе, се предавам тебе, Господе, се ти предавам тебе, Татко
Се мое е Твое. Ти ме создаде од прав земја и дух животен тухна во мене. По образот Твој ме создаде. Жива душа налик на Тебе. Се Ти предавам Тебе, Исусе. Се Ти предавам Тебе, Господе. Се Ти предавам Тебе, Татко мој. Се мое е Твое. Љубовта Твоја ме облева. Твојата рака ме позема. Во срцето мое пребивај, Исусе, Господе. Јас Ти припаѓам Тебе, Исусе. Јас Ти припаѓам Тебе, Господе. Јас Ти припаѓам Тебе, Татко мој. Се мој